14 за. Девет. Одборот го посакува успешна работа. Тоа ќе ми претставува посебна обврска и посебна чест пред се. Искрено се надевам дека ова ќе е една од последните одлуки која ќе се носи со шареноликост на гласовите. Ова не го зборувам како вовед во некое си едноумие, него како еден начин на работа кога би почнале консензуално да одлучуваме. Затоа што секој советник од сите 23 на број што сме, секој е член на одредена комисија. Секој советник ќе има да го каже своето мислење аргументирано и во работата на комисиите и во работата на советот. И во тие борби на мислења, условно кажано, секој да победува силината на аргументите, а не силината на политичката опција или политичката припадност. Градоначалникот ќе има целосната соработка од наша страна и од моја лична страна. Истото го очекувам и од негова страна и од администрацијата на градоначалникот, од причини што сите сме избрани од граѓаните. И основна цел во нашата работа ќе биде интересот на нашиот Охрид и интересот на граѓаните на општина Охрид. Ви благодарам.